Советничката група на Сојуз за имената до Советот на град Скопје поднесе иницијатива за директни интернет преноси на седниците на Советот на град Скопје. Сметаме дека граѓаните имаат право да бидат информирани директно и во живо за начинот на одлучување за нивните секојдневни потреби и прашања од значењето на градот. Сметаме дека со оваа иницијатива се овозможува и транспарентноста на работењето на Советот и очекуваме да биде поддржана од сите советнички групи, бидејќи навистина Советот нема што да крие во својата работа. Освен тоа, како што ви е познато, седниците на Советот се закажуваат во 13, почнуваат обично во 13:30, така да добар дел од медиумите поради нивните други обврски не се во можноста во целост да ја следат седницата, односно седниците на градот Скопје. И сметаме дека со овој начин ќе се даде еден скромен прилонес во подобро информирање на граѓаните, а исто така сме и сведоци дека голем дел од општините и градовите во Република Македонија имаат можност да на граѓаните директно им го пласираат своето работење преку преноси телевизиски. Во овој случај сметаме дека не се потребни некои значителни финансиски средства и некои дека постојат за тоа технички предуслови, дека многу лесно може да се организира и реализира директно пренесување на седниците на Советот на град Скопје. Колку средства би биле потребни за тоа, имате ли? Па имаме, фактички разговарано, дека де факто повеќе од 100 евра по седница не би го чинеле градот. Значи, не се потребни, де факто нема никакви буџетски импликации. Денеска се техничките можности такви, да навистина може да се направи. Градот Скопје има, колку што ни е познато, веќе камери, а и тие би се користели за други намени тие средства, не само за седниците на Советот на град Скопје. Какво е расположението на оваа тема кај градоначалникот, кај другите советнички групи? Разговаравте со нив или допрва треба да разговарате? Па значи, допрва мислам дека порано е разговарано и пред година и пол две кога беше слична иницијатива дадена за телевизиски преноси, од што исто така немаме против да има и телевизиски преноси, меѓутоа тогаш ако се сеќавате, тие изјавија, значи и градоначалникот и другите советнички групи, дека тие се фактички за тоа, но все уште се немаат пресметано околу буџетот, околу можностите, и затоа еве сега ова модифицирана иницијатива за интернет преноси, која што значително помалку чини, а се разбира доколку сметаат, ние сме расположени и за други начини за директни преноси.